Сакате ли да бидете здрави и убави? Одговорот сигурно е да. Во Библијата постои еден прекрасен рецепт кој ни обезбедува духовно здравје и убавина, а тоа е рецептот на блаженствата. Една од најчесто повторуваните фрази на денешината е да се биде здрав. Насекаде слушаме за тоа како да постигнеме добро физичко здравје, да имаме избалансирана исхрана, редовно да вежбаме, доволно да спиеме. Исто така, рекламите ни прикажуваат луѓе со здрав изглед и ние се стремиме да бидеме како нив. Често размислуваме за здравјето во физичка смисла, меѓутоа забораваме или ја занемаруваме нашата духовна состојба. Иако сме насочени само на физичкиот изглед, нашите напори се безвредни. Нам ни е потребно да го негуваме и нашиот духовен живот. Во својата проповед на Гората на блаженствата, Исус ни дава еден од најголемите рецепти за да уживаме духовно здравје и убавина. Здрави се, чистите по срце, бидејќи ќе го видат Бога. Колку страшна мисла да се види Бога. Ако се нашите мисли и дела чисти, не можеме да го гледаме, него лице во лице. Уште на оваа земја, здравиот христијанин ги ужива своите мисли и ги чува своите мисли невини и неговиот ум е фокусиран на Христа или во Христа. На тој начин ние можеме да ја препознаеме Божата рака во нашите животи, да го искусиме Божето водство кое ги управува нашите чекори и не чува од секое зло. Евреите, почитувани пријатели, многу строго внимавале на таа чистота, па затоа и нивните бројни прописи биле премногу тешки. Нивните мисли постојно биле обземени со правила, ограничувања и страв да не се оскварнат од надвор. И не можеле да ја забележат дамката што себичноста и злопта ја остава на нивната душа. Исус не ја навел таквата чистота како услов за влез во неговото царство, но е истакнал потребата човекот да има чисто срце. Мудроста што доаѓа озгора е најнапред чиста, вели апостол Јаков. Во Божиот град нема да влезе ништо што е осквернато. Они кои сакаат да живеат со него или во него, мора уште овде на земјата да има чисто срце. Кај оној кој учи од Исуса, се повеќе ќе се јавува одвртност кон она лошото однесување, недоличното однесување, недоличните зборови и непристојните мисли. Кога Христос престоја во срцето, мислите и однесувањето секогаш ќе бидат чисти и благородни. Но Исусовите зборови велат: блажени се чистите по срце. Ти имат едно длабоко значење за сите нас, почитувани гледачи, да имаме чисти мисли и чисто срце, непорочни, ослободени од оно што е сетилно, неоскврнето, со тие страсни желби, туку искрен во сите скрини намери и мотиви на срцето, ослободени од гордоста и самолюбието, скромни, несебични, слични на Христа. Само сличните меѓу себе се ценат, се додека во овој живот не го прифатиме принципот на самопожртвување, кој е основно начело на неговиот карактер, не можеме да го запознаеме Бога. Срцето измамено од сатаната на Бога гледа како некое тиранско, немилосрдно битие. Себичните човечки особини, па дури и особините на самиот сатана, му се припишуваат на создателот полн со љубов. Ти си помисли, кажува тој, дека јас сум како тебе. Неговата добронамерна грижа и водство луѓето ги сметат за израз на некоја самоволна и одмаздолюбива природа. Исто така се гледа и на Библијата, ризницата полна со богатствата на неговата милост, славата на низините вистини, кои се високи и како небото високи и допираат до вечноста, не се забележуваат. За мнозина Христос е како корен од сува земја и не ја гледат во него убавината поради која би го засакале. Кога Исус, преко кого Бог му се открил на човештвото, дошол меѓу луѓето, книжевниците и фарисеите му зборувале: не зборуваме ли право дека си ти самарјанин и дека зол дух има во тебе?
Дури неговите ученици биле толку заслепени во себичноста на своето срце, што биле бавни да го познат оној што дошол да им ја открие љубовта на тие кои биле окружени со лоши луѓе. Сепак, Исус одел нова земја и се дружил со таквите. Само на небото бил потполно сватен, на земјата не бил сватен. Оние кои се со чисто срце живеат како да се наоѓаат во видлива Божја присутност уште овде, на овој свет. Исто така, тие го гледат лицето Исусово и во идниот бесмртен свет, како што Адам го гледал додека одел и разговарал со Бога во Едемската градина. Сега гледаме како низ огледало нејасно, а тогаш лице во лице, вели апостол Павле. Здрави се, чистите по срце, бидејќи ќе го видат Бога.